Се уште нема одговор кој го предизвикал и какви штети се направени врз рибниот фонд по катастрофалниот помор на риба во реката Брегалница кој се случи на 1 февруари годинава. 30 дена подоцна нема никаква официјална информација за евентуалниот загадувач на реката кој ги испуштил отровните материи. Тоа значи дека се уште никој не поднел одговорност и против никого не е покрената соодветна законска постапка. Пред доаѓањето на пролета и по интензивното рибарење, рибарите искажуваат загриженост поради истребувањето на рибите во овој дел на Брегалница, меѓусебно коментирајќи дека отровните материи во реката ги испуштила позната фирма, меѓутоа никој тоа не го потврдува официјално или по службена должност. Локалните инспектори за риболов и за екологија се оградуваат како ненадлежни за загадувањето на реките, па во таква ситуација останува проблемот да го решава регионалниот инспектор за источниот дел од Македонија. Неофицијално имало некакви пропусти со примероците за труена риба и не биле запазени со одветните процедури, што предпоставува дека до конечна разврска тешко ќе се дојде, особено не во оптималните рокови. Од друга страна, Сдруженијето и концесионерите на реката Брегалница од Кочени, Виница и од Штип најавуваат состанок заради договарање и преземање заеднички активности за заштита на реките од понатамошни загадувања. Загрижувачко и опасно е тоа што на денот на масовниот помор по течението на Брегалница се забележани голем број граѓани кои со кеси, вреки и кофи собирале затруена риба, бидејќи се смета дека истата не е штетна и опасна за приготвување и за јадење. Се предпоставува дека во фрижидерите се складирани десетици килограми клен, бојник и друг вид риба и дека од истата ќе се гостат се местата на собирачите или по извесен период ќе бидат продадени на некои угостителски објекти.